Вечерва со нас е Ќазмедин Нуредини, главна улога во представата „Вечера за глупоци“, која што беше на репертоарот на Денови на комедија. Господине Нуредини, добро вечер. Вие сте главната улога во представата. Представата „Вечера за глупоци“ е во режија на Димитар Еленов. Кажете ни нешто накратко за представата и како вие ја доживеавте вечерашната улога? Прво да ви кажам добро вечер и хвала што сте ме повикале на разговор, на интервју. Па, вака, ова представа е режиран од режисерот Димитар Еленов, режисер доста добар, доста со голем багаж, престижен, од Бугарија. И стварно сме работеле, значи, цел месец, многу сме работеле и е режирана во еден специјален начин. И за нас самите ова, значи, овој процес бил нешто ново. Значи, главниот лик, Пиер, секоја недела, значи, еден ден недела, го повикува по еден глупак, така наречен глупак, да го исмејува. И на крајот испада дека тој е најголемиот глупак. И тој сами вели дека на крај на тој Пињон вели дека идната вечера и јас ќе бидам повикуван на вечера. Се работи за трагикомедија? Да, за трагикомедија, да. Значи, во тој стил е работено. Веќе имавте премиера, да, денеска настапувате и веќе одите во Приштина, закажана представа. Да, на 6-ти сме во Приштина, да. Така, значи, репертоарот веќе работите на тоа да се Работиме, да, да. Така. Ви благодарам, господин Нуредини. Фала многу.